Од вчера телевизија Мори започна да емитува дел од сопствената програма на интернет. За почеток достапна е информативната програма. Телевизија Морис како водечка телевизија во Охрид започна со емитување на својата програма на интернет. На сајтот www.moris.com.mk за почеток ќе може да се гледаат вестите на телевизија Морис низ целиот свет, а се очекува наскоро да се емитува и целата програма. На охриѓани за зимување оваа година, за разлика од минатата, е послаб, велат од туристичките агенции, а од најавите дека конечно и во Охрид ќе се развива зимскиот туризам, засега остануваат само. Со ова телевизија Морис станува прва телевизија од Охрид и регионот, која својата информативна програма ја презентира пред цел свет. Ова е од посебна важност за бројните иселеници од Охрид и земјава, кои сега преку глобалната мрежа ќе можат да ги гледаат вестите на телевизија Морис, а со тоа да се информираат пред се за случувањата во Охрид, но и за Македонија. Сајтот на телевизија Морис е дизајниран од Златко Манески, кој е и веб уредник на сајтот. Телевизија Морис и компанијата Амак СП во 2007 година планираат реализација на амбициозната програма за развој на телевизијата, формирање на продукција со сопствени студија за производство на најразлична телевизиска програма, а се планира и формирање на радио медиум. Наскоро се очекува и весникот Амак Прес Охридски новини да добие свое интернет издание, со што полека но сигурно во целост би се пополнил медиумскиот простор во Охрид и регионот.